Ovo што денеска се случува како сајм на мали бизниси, всушност представува наша заедничка заложба со СС Детско село и Германската развојна банка и Општина Газивова, каде што во изминатите година дена на 41 кандидат им доделивме грандови од 1000 евра за да започнат собствен бизнис и да можат на собствен начин, нивната креативност, идеја да дојат до израз. Ово го правиме со нашите стручни луѓе, каде што им остапивме простор на бараката во Палмира Тољати, каде што сега представува ресурсен центар за обука на млади, каде што стручните кадри доаѓаат и ги дообучуваат, за да може да се развијат во насоката кој што ја одбрале. Ово го правиме се со сел, да ја намалиме невработеността, да ги стимулираме, а истовремено на пазарот на трудот сами да се снајдат. Општина Газибава размислува овој инотивен начин да го збогати со уште една додадена вредност, би рекол, да направиме регионален ресурсен центар за бизнес заедницата воопшто, кај што во овој момент недостасува работна сила. Имаме за цел да овој ресурсен центар пресне во регионален, каде што ќе излеземе покрај нашата општина во Газибава, градот Скопје и соседните општини, како што се Куманово, Велес и Тетово, со цел да излеземе во пресет и на бизнес заедницата и нив да ги вклучиме, за да младите луѓето останат тука и да го најдат идното вработување во Република Македонија.